Со потпишувањето на договорот меѓу Општина Чешиново Облешево и изведувачот на работите Еко Ина од Хрватска, наскоро ќе започне изградбата на современа пречистителна станица за отпадни води. Објектот ќе биде кај селото Кучичино, на локација што претходно е одбрана како најповолна во рамки на проектот за управување со сливот на реката Брегалница. Се работи за инфраструктурно решение што беше избрано во рамки на вториот повик на инфраструктурни проекти што се финансирани од швајцарската амбасада. Претходно на општината и беа одобрени средства во висина од над 23 милиони и 240 илјади денари, со кои објектот треба да се изгради и да се стави во функција. Според Владимир Ставриќ, заменик проектен менаџер на проектот за управување со сливот на Брегалница, се работи за многу важна инвестиција со која се постигнуваат повеќе ефекти во заштитата на животната средина. Ова е почеток практично на имплементација на проектите од вториот повик, кои што се во линија со програмата на мерки која што е и дел од планот за управување со сливот на река Брегалница, така да почнуваме со овие мали пречистителни станици кои што ќе бидат значајни за зачувување на животната средина и за зачувување на квалитетот на водата во Брегалница. Претставникот на изведувачот на градежните работи, хрватската фирма Еко Ина, рече дека тие имаат долгогодишно искуство во реализацијата на пречистителни станици, кај кои се применуваат современи методи во филтрирањето на отпадните води. Uređaj je biljnog, znači, Постројката е од растителен тип и е многу погодна што се однесува за нејзиното одржување и за обработката на отпадната вода, каде што има различни видови загадување. За нас ова е прв ваков договор за изведба во Македонија, а наскоро ќе потпишеме уште еден со општината Карбинци. Изградбата на филтер станицата за отпадни води кај Кучичино е дел од системот за заштита на сливот на Брегалница, во кој ќе се изградат неколку такви објекти. Во проектот е вклучена и општина Кочани, која до 2018 година треба да добие пречистителна станица кон која ќе бидат вклучени колекторските системи од сите населени места од рамничарскиот дел на општината. Вкупната инвестиција во овој објект изнесува 23 милиони швајцарски франци, пари што ги обезбедува владата на Швајцарија, а неговата локација ќе биде на најниската точка во општина Кочани, односно во близина на местото каде реката Масалница се влева во Брегалница.